Со донација од 2 милиони и 200 илјади денари, видолотарија Казино Савстрија го реновираше ова игралиште, овозможи да добија модерен изглед на кој што дечињата ќе може да играат безбедно. Ке напоменам дека е комплетно реновирано, обезбедена е нова подлога, безбедна ограда и 7 реквизити. Овозможено е да играат сите дечиња, вклучително да имаат инклузија, дури и дечињата со попреченост. На овој начин овозможуваме сите да бидат безбедни, а дечињата да имаат безгрижен и забавен развој. Како обштествена одговорна компанија, овозможија да поставиме комплетно ново детско игралиште на местото на старото, кое беше целосно руинирано. Со донацијата децата добиат детски лулашки, дупла клацкалка, модуларен детски реквизит за качување во форма на желка, клацкалки со федер во форма на животни, детски замок и дополнителна лулашка. 7 нови реквизити кои им ги вратија на смевките на нашите дечиња.